И едногласно добар ден, секој ден за последен пат ова работна седмица, или како што реков од вчера додека трае ова ситуација, ќе ве поздравувам со и покрај се добар ден секој ден. Веднаш започнуваме денес со нашите гости, имаме една интересна тема на која што дефинитивно досега никогаш не сме зборувале, а тоа е моторџи против велосипедисти или популарно наречени точкари, така уште ги нарекуваат. И нормално дека си имаме поканато на таа тема адекватни гости, си имаме и велосипедистка, си имаме поканато и моторџија. И двајцата, значи, возат на две тркала, но се различни нивните пределби во многу нешта. Дали сепак станува збор за два различни света или имаат некои допирни точки, ќе дознаеме од нашите денешни гости, а тоа се Андријана Анастасовска и Христијан Бузалковски. Добро ни дојдовте. Да нема забуна, значи Андријана ние велосипедистката, а Христијан ние моторџијата. Точно така. Секој ќе се зборува од свој агол, така? Така. Чисто онака како за вовет, без некоја позадина, само да кажам дека Андријана покрај тоа што е стравствен велосипедист, е и докторка, така, по обшта медицина. А Христијан рековме дека е несуден адвокат. Па, може така да се каже. Да те утешам многу подобро несуден адвокат отколку осуден адвокат, нели? Па, реално. Така. Ајде, Андријана, ќе започнеме од тебе. Зошто од сите возможни нешта на планетава се одлучи така да имаш посебна љубов, страст кон велосипедот? Си можела, еве да речеме, и мотор да одбереш, така, но велосипедот е твојот избор. Па, велосипедот представува мојот избор, бидејќи најмногу се пронајдов во тој спорт од причина што станува збор за еден вид на адреналински спорт, каде што освен што уживаме нели во природата, може исто така значи да се грижиме и за нашето здравје. Има значи и здравствени придобивки, добро расположение, значи најмногу ради таа причина се одлучив за тоа се најкусно, значи позитивните страни, да. Христијан, ти зошто еве да речеме не си го направил тој избор, туку си се одлучил за моторот? Па, не знам, може би поради тоа што потекнувам од семејство кое што цел живот се занимава со моторциклизам, така да од таму потекнува и мојата желба за моторите, бидејќи од најрана возраст постојано сум во контакт со моторите, моето обкружување се моторите и така да и мојот избор беше... Така што всушност веќе ти е во крвта, така, па, на некој начин. Сега кажете ми искрено, со што дојдовте до овде? Па јас со кола. И јас само ме донесов. И ти со кола? Па не треба да кажеме тука дека 24 часа. Е, зошто да речеме сега, не дојдовте со мотор или со велосипед? Па, јас имам определен тренинг, кој што го извршувам секој ден во неделата. И од причина што имам и работни обврски кои што мора да ги завршувам. Значи, Андријана, ако добро разбирам, тебе велосипедот не ти служи како превозно средство? Ми служи како превозно средство, меѓутоа во одредени ситуации мора да користам и кола. Па јас морам да признам дека не дов со моторцикл. Прва причина е тоа што не го користам толку моторциклот ни со обраке, бидејќи јас стрикно се натпреварам со моторциклот од дома на патека, од патека дома, а и втората причина е тоа што немам возачка дозвола. Чики, зашто немаш возачка дозвола? За моторцикл. Како не, зашто немаш возачка дозвола за? Па зашто уште не сум положил. Чеки се, а можеш на трки да учествуваш? Да, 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 2018 година ако бевме немаш дозвола? Европски шампиони. А немам возачка дозвола. А немаш. А види се, исто како да речеме Шумахер да немал возачка дозвола, така некако му доаѓа. Па, да. Ова ме изненади искрено сега, па така што ќе подразмислам на таа тема. Колку, да речеме, вашите близки, дали се партнери, дали семејство имаат разбирање за оваа ваша страст, затоа што предпоставувам дека ова бара бајаги отсутство од дома. Вие велосипедистите кои ќе земете некоја тура, ем сте пред тоа неспособни за активен живот, а после тоа уште повеќе, кој ќе ви се воспала тоа мускулите? Јас имам поддршка од семејството, исто така и од партнерот. Има и во околината луѓе кои што ме поддржуваат.
Така да, ја имам цела поддршка што ми е потребна за да се занимавам со тоа. Кристин, кај тебе предпоставам дека веќе фактички си го даде одговорот, бидејќи па да, само што традиционално во семејството. Така, само што кај мене е многу поголем ризикот и поопасен, да кажам, еден начин, мојот спорт е многу поопасен од другите спортови, така да на почетокот имавме малце проблеми со семејството, бидејќи пак секој родител не сака да гледа. Немој синко, да, така. Не сака да гледа како детето му поминува со 300 на саат на патека, но меѓутоа видоа дека јас не се откажувам од тоа, дека ја цел живот работам само за да доеме до тој некој степен на тоа надпреварување, така да кога видоа дека заедно со својот брат не запираме, дека движиме само напред кон тоа што го сакаме, ни се придржи. Обично кога во овој дел од разговорот се обидувам да најдам на интернет некои интересни факти и податоци и конкретно за вас, да ви кажам како од страна изгледа. Значи, првиот впечаток преку интернет што се добива. Кој ќе напишеш моторџија, прво што ти се појава моторџија прегазил, моторџија се бори за живот. Тоа е првата слика што се добива. За велосипедистите пак дека постојано се жалат дека немаат велосипедски патеки. Тоа е една слика што ние добиваме. А која е сликата што вие сакате, сигурно не сакате дека постојано прегазувате луѓе, така? Так, не сте сите тоа, освен тие што немате возачка дозвола. Па, кај нас е многу по-различно сватено тоа моторџија и професионален моторциклист, односно тркач. Така да, ја не можам да кажам дека не сум моторџија, но јас сум професионален моторциклист кој што се занимава активно со професионално тркање, значи на тркачка патека. Тие што возат на улица непрописно, тие за мене не се моторџи, бидејќи да си моторџи, треба да си љубител на моторите, да ги сакаш и да се однесува со нив како што треба, бидејќи не е тоа мотор, земи го изгори го или на партизанска, на првомајска помине со 250 и ти си као фрар. Не е тоа поентата на моторот и затоа од страна да, вака тие што... Дали таквата слика ја руши сликата за вас? Па да, затоа што тие што не се толку навлезени во ова што го правиме ние, прво како е пример стигно, вие кога ќе отворите на Google или на интернет моторџи Република Македонија и сите тие работи, одма излегуваат полицијата запре толку мотори, запрени толку мотори, дивење низ град и сите тие работи, но меѓутоа тоа не е правата слика за оној вистински моторџија кој што навистина го сака и го негува својот моторцикл. А за велосипедистите, што слика, каква слика би да сакала ти да... Па за велосипедистите исто така е многу поопасно за да се вози низ улиците во Скопје и надвор. Претежно јас практикувам да користам предели каде што нема сообраќај, планински предели. Меѓутоа има некогаш и се случуваат разни случаи каде што треба бидеме предпазливи. Додека достигнеме до тој планински предел, треба сепак да поминеме низ делови од градот каде што има многу гужва. Меѓутоа, ете така се снаоѓам. Океј, имам некаков впечаток, повторно од страна велиме, дека на некој начин не се мирисаат многу моторџиите и велосипедистите, така? Дека постои некој антагонизам. Дали е тоа така или не? Па не. Јас мислам дека не, гледам од моја гледна точка, бидејќи јас постојано тренирам за да бидам во физичка кондиција, така да константно возам со велосипед, така да не гледам дека има некоја пречка од таа и таа. Вие точкарите како гледате на некој моторџија кој ќе ви па искрено кој ќе ви вози на велосипедска патека да речеме, така. На велосипедска патека не имам приметено да вози моторџија, меѓутоа бучавата малце пречи од причина што тоа ни создава страф и паника во текот на возењето, значи се случува многу пати тоа. Меѓутоа, ете така, се поддржуваме сепак. Колку имате сменето до сега, еве, ти велосипеди, ти мотори во твојот живот? Па, околу, не знам, тркачки моторцикли, околу 4-5. А вака рандо мотори, еден куп. Може би преку 10-15. Па јас околу 3-4. А во моментов, што знам, обично велосипедистите си имат неколку, така, да, еден дели за планина. Да, во моментов имам два велосипеди за планински и за друмски велосипедист. И кој се, можеме ли да одлучиме кој е повлюбен? Да речеме, дали се велосипедистите позалюбени во својот велосипед или моторџиите? Па, ја мислам дека ако нешто го сакаш и го правиш со многу љубов, мислам дека не може да се одреди кој е повеќе во нешто заљубен. Мислам дека подеднакво, ако, пример, јас сум тркач и си го сакам многу моторот,
давам све од себе за да го направам тоа. Ако некој велосипедист или велосипедистка го сака тоа, јас сигурен сум дека и они истото го прават, така да мислам дека од моја гледна точка не може да се направи некоја. Некој од вашите блиски, да речеме, кога би дошол со устав бира или мотор, или јас, или обратно велосипед, односно велосипед или јас, вие што би направиле? Па, не знам. Моторцикл. Да? Тест не. Не, ја би ги обрал, не знам, најблиските, бидејќи, не знам, сепак тие се со мене цел живот, а моторот е пак нешто што е... Е, па еве, твоите блиските велели да не го правиш тоа што го правиш, па ти пак се... Па не, они не ми рекле одбери или ние, или ние. Они ми рекле пробај со тоа, пробај со тоа. Ја пробав со тоа што највеќе го сакам. Они не ми дадоа таква опција да кажат или тоа, или тоа. Него пробаа да ме отргнат од тоа што го правам, но меѓутоа не успеа. И... Андреја, ти си имала ли таква ситуација во животот? Па, до сега не. Не? Не, не сум. Не си морала да бираш? Не сум морала да бирам. Повторно, јас велам за сликата од надвор, но сега ти велиш дека не спајаш во тие моторџи, но за обичните луѓе моторџија си моторџија, така? Некогаш делуваат страшно, особено во онаа кожна облека што имаат, па со долгите коси. Дали се такви приватно? Па не знам, јас не сум имал некој близок контакт со тие, со таков тип на моторџи. Но да, меѓутоа ги има поголема доза такви со чопери, со некои чизми до тука, со ланци, со такви чуда со коси, но меѓутоа немам ништо против нив, таков им е стилот, тоа си го сакаат, но меѓутоа јас не сум таков. Ја не личам страшно. Не, да. Но, онака облечени, може би ќе личиш страшно. Па не, бидеќи имам тркачко дело, тркачки чизми, кои што се во слоп со моторот и се во, еден, да кажам, како еден тон, си одговара, така и кога сум во опрема, сум така, солиден за гледање. Велосипедистите пак делуваат обратно. Зборам за мажките велосипедисти. Тие некому му делуваат малку, да не кажам смешно, необично, затоа што се нели во келанки, па депилирани, не ги имаат никакво штиклички кондури. Да, меѓутоа, доколку велосипед мора тоа да така да биде, бидејќи сепак додека возиш треба да ни биде удобно, значи да се чувствуваш удобно, заштитено, така да кај нас велосипедистите не постои такво мислење во врска со тоа. Сега, они, кога додека возат велосипедистите, трошат калории, така, се рекреираат, спортуваат. Сега, иако ова твоево е спорт, но што правите вие пак додека седат? Додека тие трошат калории, вие што правите додека седите на седиштето? Па ние трошиме, можам да кажам дека да не претерама пута два од нив. Се согласуваш? Па донекаде да. На една трка се трошат од 2 до 3 килограма. Затоа што вака острана изгледа дека се седите вие едноставно на седиште, моторот си вози за вас, не вртиш педали, така? Па да, од една страна е така, но меѓутоа кога ќе се навлезе во теоријата е многу, многу, многу поразлично, бидејќи вака едноставно звучи седиш на моторот, се возиш брзо, си кочи, си влигуваш, но меѓутоа кој е притискот кога ти го на 800 метри право развиваш поголема брзина од 285 км на час, имаш помалку од 200 метри за да закочиш, за да се наместиш, да ја опипримиш мотоциклот, да ја вратиш брзината која што е потребна, да се наместиш, да влезеш во кривината, па потоа за другата, за третата и така, повеќе од 25-30 минути. Значи не е толку джаболибарски како што што изгледа од страна. Андреја, разбрав дека ти порано исто така имаш возено мотор. Па, или мотори? Не, мотори, значи имам возено Веспа. Да, меѓутоа ништо посебно. Не те фати магија мајата што се вели? Па не, повеќе за велосипед. Да. Да. Кога гледав од страна велосипедисти, некако ете така ме привлече тоа и се одлучив да пробам и после тоа продолжив. Која е најдолга тура што си ја тирала, да речеме, со велосипед? Така ги викате тури, нели? Да, па 180 км имам извозено најмного. За еден ден, да. Тоа беше турата до манастирот Прохор Пчински, после Куманово и назад. Претежно сега возам пократки тури, повеќе планински. Тоа ми била најдолга тура што имам во извозено до сега.
180 километри. А зошто тогаш вели сега се одлучила за пократки? Премногу беше тоа? Па бидејќи кога ја возев таа тура, тоа беше почетокот кога јас почнав да возам велосипед. Значи, најпрво почнав со рекреативни тури, кои што ги организираат неколку групи кои што ги има во Скопје. После тоа, кога почнав да тренирам во клуб, да се занимавам со трки, тогаш ми се намалија километрите, почнав пократки и по-напорни тренинги. Што сметаш за твој најголем личен успех? Што би ни издвоила? Па најголем личен успех јас би го издвоила, на кој посветив поголемо внимание, тоа беше бидејќи државно туристско првенство, бидејќи некако ме привлекуваат тие патеки и тоа ми беше најголем личен успех, што успеав ете да го достигнам првото место. Секако да се заблагодарам до мојот тренер, Анита Антовска, која ми служи како инспирација, како една од најдобрите велосипедисти во Македонија се уште. Некако ми служи како инспирација за да го постигнам тој успех и тоа би го издвоила како до сега. Кристијан, твојот? Па во 2018 година... Слободно пофали се, сакам да ти кажам, да. Кога станавме БМУ европски шампиони во класата до 125 кубни сантиметри, така да лани направивме историски успех за мотоциклизмот во нашата земја. Прв пат настапивме тим и возач од нашата држава на Алпе Адрија интернационалниот европски шампионат, каде што се вози из цела Европа, се вози на светски стази, каде што се вози MotoGP, каде што возат Валентино Роси и Марк Маркес, бидејќи така можам пуго да им објаснам на јавността. Така да ете ги да, ете ги и слигите, така да моментално се спремаме за нова сезона. 95% е веќе све подготвено, но меѓутоа поради вирусот, веќе првата трка е откажена, така да сега не знаеме до кога ќе таа да чекаме за да почнеме повторно да почнеме со тренинзи и да се натпреваруваме. Океј, добро, сега мислам тоа се вонредна ситуација, сите сме си задесени со тоа. Сега на крај сума сумарум што би рекла, има повеќе, има ли допирни точки меѓу вашево или сте сепак два различни света? Па има некоја допирни точки се двете тркала, така? Така. Но сепак начинот на живот што си го носи е претпоставувам различен. Или па до некаде е сличен, бидејќи за велосипедизмот треба многу добра физичка подготвеност и за мотоциклизмот треба добра физичка подготвеност, бидејќи јас 60% од моите тренинзи ги правам со велосипед, така да возам константно дали летно време кога е топло, дали зимно време дома на тренажер, така да цело време... Ти велосипедот го користиш за тренинг? Да. За да се подготвиш? Да. Помошно средство, така му тоа некако. За да стигнеш до врвот, до моторот, така? Кога би ги поставил на некоја скалило моторот и велосипедот, како би ги рангирал по твојот живот? Па кога не сум на стаза, повеќе сум со велосипедот. Но меѓутоа, кога ќе почне сезоната, веќе имам многу време и за тренинзи, но меѓутоа многу повеќе се посветувам на моторот, да правиме повеќе тренинзи со моторот, бидејќи тоа е многу попитно. Така, не знам кога би ги ставил на вага за да видиме која има поголема тежина. Секако ќе оставам мотоциклот, но меѓутоа тука и велосипедот, бидејќи со него сум во постојана комуникација.